Десниот магистрален канал од хидросистемот Брегалница ги испорачува потребните количини вода за сите корисници кои ги наводнуваат земеделските површини од него. Со тоа се надминати проблемите што се појавиа пред десетина дена, кога и покрај двојно зголемените количини што се испорачуваа, водокорисниците од селата Ерджелија па се до Каратманово воопшто не добиваа вода, со оглед што водокорисници од селата Врсаково и Муштафино самоволно пуштаа вода за наводнување од каналот, па дури и физички ги напаѓаа вработените и им се закануваа. Од водостопанската подружница Брегалница, кои денеска правеа увид на лице место, рекуа дека состојбата е нормализирана, а очекуваат наводнителната сезона успешно да се приведе кон крај. Во овој момент се испорачува доволна количина на вода согласно потребите што ги имат доставено од наводнителниот дел во Свети Николе. Екаде на мерно место на главен канал, на десен главен канал имаме 6,5 метри кубика во секунда, кои што се дистрибуираат за делот на Крупиште, Балван и понатаму Муставино, Ерджелија, се до крајното место, тоа е Каратманово. Имаме доволни количини на вода за да успешно ја завршиме оваа наводнителна сезона. Атанасов додаде дека во моментот од браната Калиманци се испуштаат по околу 9,5 метри кубни вода во секунда, што се дистрибуираат по десниот магистрален канал. Од водостопанската подружница Брегалница размислуваат во наредните денови количините да се зголемат, при што се планира да се испорачува вода и по левиот канал за потребите на водокорисниците од Виничко и Зрновско.